По повод 15 април, Денот на уметноста, кој во Македонија се одбележува 2015 година, а е востановен во чест на роденденот на Леонардо да Винчи, во Пробиштип во Домот на културата Злетовски Рудар утре ќе биде отворена изложба на карикатури. Домот на културата Злетовски Рудар од Пробиштип Светскиот ден на уметноста ќе го одбележи со изложба на карикатури, кои се дел од Фестивалот за хумор и сатира In Vinica Veritas 2025 година. Во изложбениот салон на Дом на култура ќе бидат изложени 50 карикатури на светски познати карикатуристи на тема „Кој последен се смее“. Од Домот на културата упатуваат покана до сите љубители на уметноста да ја посетат изложбата и да бидат дел од одбележувањето на Денот на уметноста. И јас ќе ги поканам сите љубители на уметноста, љубители на карикатурата да дојдат утре, 15 април, среда, во 12 часот во изложбениот салон при Дом на култура Злетовски Рудар, заеднички да уживаме и заеднички да го прославиме Светскиот ден на уметноста и во нашиот град.